Audi A6 Allroad доаѓа со плагин хибридна опција покрај познатиот V6 турбо дизел, а воедно неговото подигнато растојание од тлото ветува способности за теренско возење со кои ќе може да се натпреварува со кросоверите. Каравенската каросерија е помускулеста алтернатива на премиум кросоверите, а со цената блиску е на Q7. Широките браници се визуелниот потпис и со нив опасно се приближува до RS6, но дизајнерите ги комбинираат со специфични allroad допири кои се стремат кон робусност, а не кон спортска става. Audi Allroad е долг 5016 милиметри, широк 1986 милиметри и висок помеѓу 148 и 151 сантиметар во зависност од изведбата. Ова значи дека е цели 11 сантиметри поширок од стандардниот A6 Avant и 84 милиметри поширок во споредба со претходниот A6 Allroad. Она што го прави Allroad повеќе од подигнат A6 караван е подвозието. Дадена му е прилагодлива суспензија и управување, почнувајќи со висината што му е за 3,4 сантиметри повисока од стандардната во нормален режим. Активната воздушна суспензија нуди 5,5 сантиметри осцилирање во зависност од режимот на возење, условите на патот или теренот. Покрај неколкуте режими на возење, заострена е агилноста поради управувањето на сите тркала. Задните тркала се вртат до 5 степени во однос на предните при мала брзина, намалувајќи го кругот на вртење за дури 1 метар, а потоа до 2 степени при поголеми брзини за дополнителна стабилност. Дека Audi A6 Allroad припаѓа на аристократското друштво на Господарот на прстените, потврдува моторизацијата. Најслабата верзија има 299, а најсилната 367 коњи. Главна вест е приклучниот хибрид кого го дели со A6 Avant и хибрид. Тој е сочинет од дволитрен турбобензинец со четири цилиндри и еден електричен мотор, што резултира со моќност од 367 коњски сили и 500 њутон-метри вртежен момент. Батеријата од 25,9 киловат-часови нуди опсег со нулта емисија според WLTP од 95 километри. Другата опција е благиот хибриден трилитарски V6 турбо дизел кој има 299 коњски сили и 580 њутон-метри вртежен момент, при што системот од 48 волти придонесува за дополнителни 24 коњски сили. Двата мотори се комбинирани со стандарден систем за погон на сите тркала кватро. За волја на вистината, TDI моторот е побрз, забрзувајќи од 0 до 100 километри на час за 5,4 секунди. Во двата случаи, максималната брзина е електронски ограничена на 250 километри на час. Внатрешноста на A6 Allroad ја користи најновата технологија на куќата. Контролната табла се растега на 11,9 инчи, инфозабавен екран на допир е 14,5 инчен и опционален е 10,9 инчниот екран за совозачот. Што се однесува до практичноста, A6 Allroad го наследува големиот простор во кабината на A6 Avant со багажник со капацитет од 466 до 1497 литри кај дизелот и 404 до 1423 литри кај плагин хибридот поради батеријата.